Учењето не е процес кој се одвива само во училиштето, туку тоа е процес кој може да се одвива било каде преку најразлични активности. Водени од оваа мисла, две наставнички по оделенска настава во Основното училиште Елпида Караманди од Битола денеска своите ученици ги однесоа во битолската Магаза, каде преку мултимедијален настан учеа за буквите и за просветните работници светите браќа Кирил и Методи. Денешниот настан е два дена пред големиот празник Свети Кирил и Методи. Реализатори, главни реализатори во целата оваа наша манифестација или активност, тоа се учениците од прво оделение од Основното училиште Елпида Караманди Битола. Нашата цел како наставници, моја и на колешката Гордана Угриновска, беше да излезиме од рамките на училиштето, да направиме една активност која што е надвор од нашето училиште, на тој начин да му покажеме на учениците, односно да ги насочиме во правец дека учењето не е процес кој што се одвива само во училишните згради или во училниците, туку треба да биде насекаде. Го искористивме денот, два дена пред празникот Кирил и Методи, и да поврзиме со наши содржини, со изучувањето на големите печатни букви во прво оделение, со она што има големо значење, што го направиле Кирил и Методи, нашите просветители. И едноставно излеговме од просториите на училиштето, од училницата, да разберат и да сватат дека децата, учењето настанува било каде, во било кој објект, доколку тоа е осмислено и организирано. Денешниот мултимедијален настан беше организиран во соработка и со Националната установа Завод и Музејот Битола.